Позитивни трендови на стартот на годината ке живнели македонската економија. Економистите велат кризата не е завршена, а меѓународните финансиски институции прогнозираат забавен економски раст во европските земји. За најновите економски движења дебатираме вечерва со моите гости, министерот за финансии Зоран Ставрески и универзитетскиот професор Томе Неновски. Министре, имаме раст на индустријското производство во февруари за 4,5%. Дали ова значи крај на кризата и реализирање на позитивните стапки на раст? Тешко е да се каже, реално еден месец не е доволен за да се извлечат заклучоци, но она што е позитивно во таа цифра за порастот на индексот на индустријско производство во февруари е што конечно е прекинат оној долготраен 17-месечен тренд на пад на индустријското производство. Второ добро е што прехранбената индустрија, текстилната индустрија, кои што сочинуваат повеќе од половина од индексот на индустријско производство растат, на што верувам ќе се надоврзат и некои други индустријски гранки. Значи и рударството добро се реализираше и преработувачката индустрија, така да има база за да веруваме дека овој тренд ќе продолжи натаму. Моите очекувања се дека и следните месеци врз основа на контактите што ги имам со компаниите, дека ќе успееме да задржиме позитивен тренд, но треба да бидеме внимателни на некој начин, бидејќи ако ги погледнеме пак цифрите во Европската унија, првиот квартал од годината економската активност беше пониска од очекувањата. И таму се очекува дека втората половина од годината ќе биде подобра, така да се на се за сега е измешана сликата, но добро е што конечно имаме позитивни стапки. Освен градежништвото каде се забележува најголем раст и рударството, каква е кондицијата во другите сектори? Дали ги тие ќе се раздвижат? Па во оној податок кој го спомнате за пораст на индустријското производство има еден многу за мене барем многу битен податок дека преработувачката индустрија бележи висока стапка на пораст во тој период, посебно во февруари како е забележано, што за мене е индикатор дека има соодветни нарачки за преработки, меѓутоа индикатор дека има нарачки и од дома и од странство, нели? И најпостои индикатор дека се произведува нешто што има додадена вредност, а секогаш додадената вредност не е битна од аспект на големината на извозот, а значаен дел од таа преработувачка индустрија ќе оди за извоз. И понатаму таа додадена вредност е индикатор или фактор кој што во крајна линија ќе определи каква ќе биде стапката на бруто домашниот производ во првиот квартал. Значи ако тоа го имаме како позитивен индикатор или сигнал, сметам еве јас веќе можам од сега да речем дека и првиот квартал, барем моите проценки се такви, ќе го завршиме со некаква позитива колкава толкава, што и материјално и психолошко ќе има позитивно дејство врз стопанствениците на Македонија во престојниот период. Наспроти овие очекувања, менаџерите на извозните компании велат дека побарувачката од странските партнери им е намалена. Александар Јанев ги има деталите, да го видиме прилогот. Растот на индустријското производство во февруари годинава од 4,5% после 17 месеци во минус е добра вест за економијата. Меѓутоа, една птица не прави пролет. Во истиот месец, статистиката евидентира пад на извозот од 2,3%. Економистите велат дека позитивните движења во индустријата, што ги прикажува статистиката, не се изненадување, бидејќи во пострецесивни периоди, кога се споредува со многу ниска основа од претходната година, тоа е вообичаен резултат. Според нив, рано е да се даде оценка дека кризата завршила. Ако се погледне февруари од 2012 година, ќе се види дека тогаш индустријското производство имало голем пад, така што како резултат на тој ефект сега имаме мал раст. Исто така кога се размислува за вкупната економија, значи дали ова представува пресврт, тогаш не треба да се изумат предвид и други важни индикатори за економијата, како што се извозот, платите, кои што во моментов забележуваат стагнација, така што би рекол дека е се уште рано да овој пораст на индустријското производство го толкуваме како сериозен знак за излез од ова сива зона. Дури и во февруари, кога целата индустрија го зголемила производството, еден од главните столбови на домашната економија, металната индустрија, забележа пад од околу 10%. Менаџерите на овие компании што се целосно извозно ориентирани, велат дека поварувачката од странство е намалена и поради тоа извозот паѓа. Електро- и металопреработувачката индустрија се уште не се испаднати од криза, затоа што нарачките се уште не се доедени, за да можеме да планираме барем втората половина од оваа година дека може да излеземе во кризата. Од Србија се најавуваат нови ветрови на подобро работење на стопанството, но тоа не е толку доволно да може и нас да не повлечат. Ние знаеме каква е ситуацијата со Грција, од Грција нарачките веќе 100% се стопирани,
Албанија нешто иде, нешто не иде. Црна Гора имаме нарачки и тие нарачки се во процесот. Загрижувачки за Македонија е што проценките на меѓународните финансиски институции за економскиот раст, како и за движењето на извозот и на увозот кај неголемите извозни партнери се ревидираат кон попесимистички. ММФ проценува дека Германија, каде што се продаваат околу 1/3 од сите производи што ги извезуваме, годинава ќе се соочи со драстично забавување на економскиот раст на само 0,8% годишно. Според проценките, германскиот извоз ќе порасне за само 2,9%, додека пак увозот, кој всушност е индикаторот кој што зависи македонскиот извоз во оваа земја, ќе оствари раст од 3,6%. Слични песимистички проценки ММФ има и за Грција и Италија, каде што Македонија пласира околу 15% од вкупниот годишен извоз. За сега проекциите се дека македонската економија годинава ќе ја заврши со пораст од 1 до 2%. Слушнавме став на некои од менаџерите кои стравуваат дека нарачките им се намалени. Каква е состојбата со извозот? Извозот според податоците што ги имаме за почетокот од годинава бележи раст, не стагнација како што беше во прилогот спомнато, но тој раст е се уште едноцифрен и е релативно низок. Сепак ако се има предвид дека голем дел од извозот во Македонија не го движат само домашните компании што се етаблирани од порано, туку и ново создадените странски инвестиции, има простор да се верува дека ќе има подобрување во следниот период. Значи, она што е битно за растот во оваа фаза, можеме да кажеме дека истиот ќе биде базиран на два фактори. Едниот е извозот на компаниите што работат во слободните економски зони пред се и дел од домашните компании кои што имаат во меѓувреме направено реформи, намалиле трошоци, направиле поконкурентен производ. Оние што не го искористиле овој период за да го направат тоа, секако дека тешко може да сметаат на посериозен извоз или што не нашле нови пазари. Втората битна компонента на растот ќе биде градежништвото и јавните инвестиции. Би сакал во тој дел да искоментирам, односно да се надоврзам на претходната дискусија. Вториот квартал од годината би требало во тој дел да е добар, бидејќи во првиот квартал и заради локалните избори дел од градежните активности на локално или централно ниво не можеа да се реализираат, и второ заради временските услови. Во вториот квартал започнуваат вистинските градежни активности, например во коридорот 10 се очекува да биде во силен интензитет изградбата во вториот квартал од годинава, така да тоа е еден крупен проект како и неколку други што верувам дека ќе успеат да го раздвижат градежништвото и вкупната индустрија, дека ќе дадат импулс за понатамошен развој. Да, за годинава се најавени многу странски компании, некои веќе работат, некои допрва треба да почнат со производство во слободните економски зони. Колку влезот на странскиот капитал ќе раздвижи македонската економија? Тука нема дилема дека тоа ќе биде позитивно во секој случај. Прашањето е кога и во колкава мера ќе влезат странските инвестиции. Ние го направивме, односно владата го направи тој неопходен амбиент или клима за инвестирање, а на инвеститорите е да одлучат кога и колку би инвестирали, во кои области би инвестирали и во кој период би инвестирале. Со тоа што секогаш треба да имаме во предвид фактот дека инвеститорите се во фаза на голема предпазливост со оглед на сите случувања во европската зона и се уште присутните ризици и неизвестности како ќе се одвива кризата. Па во таа насока и каде би инвестирали, колку би инвестирале. Моите анализи и сознанија го кажуваат нека тие се повеќе ориентирани кон Јужна Америка за сега. Меѓутоа, нам не ни требаат милиарди, нам ни требаат по неколку стотини милиони годишно инвестиции за во таа ситуација биде тоа замај, силен замај за економијата. Во услови кога во одредени области недостасуваат извори на средства, мислам доволни финансиски средства и поттикнување на она што е најважен, најголем социјално-економски проблем, тоа е невработеноста. Според тоа тие се добродојдени, климата ги очекува. Да, многу нови технолошки индустријски зони ќе има ли место за сите компании во сите од нив? Оно на што ќе обратиме посебно внимание во следниот период, а го започнавме од прилика пред неколку години, е изградба на или економска зона или индустријска зона во секој град во Република Македонија, односно во секоја општина. Токму затоа и битно е и единиците на локална самоуправа во својот регион да направат индустријска зона, каде што домашните инвеститори ќе ги имаат сите инфраструктурни и комунални услови за отварање на мали погони, стоваришта, магазини, откупни центри и слично,
секој од нив носи по 5, 10, 15 работни места, но кога ќе се соберат сите за една општина што е посиромашна, помала, прават значајна бројка. Плюс на тоа, сметаме на стратешките покрупни компании како Дрекселмајер што инвестира во Кавадарци или Кромберг и Шуберт во Битола. Очекуваме нови инвестиции во други региони во Република Македонија и секако Штип, Скопје во слободните економски зони, каде што има доста голем интерес и неколку компании веќе се во завршна фаза на донесување на својата одлука. Така да бројот на компании, странски компании што се решаваат да инвестираат во Македонија ќе расте, како постепено слабее кризата, бидејќи имаме одлични услови, бидејќи имаме најниска даночна стапка. Меѓутоа многу е значено и домашните компании да имаат еднакво добри услови, затоа ги правиме овие индустријски зони и верувам дека со тоа, а и со ослободувањето на компаниите од плаќање на данок на добивка во Република Македонија, многу компании кога малку од малку ќе се посмират состојбите во Европа, ќе се решат тие средства да ги искористат за инвестирање. Инфлацијата засега не е закана за македонската економија, но сепак на глобално ниво растат цените на храната и енергенсите. Подготвена ли е Македонија да се справи со евентуалните ризици? Во овој момент би рекол дека ние немаме закана од некој позначен пораст на инфлацијата, таа е под контрола страна на Народната банка на Република Македонија, се држи во рамките меѓу 3 и 3,5% колку што е прогнозирано, проектирано за оваа година. Одредени мали придвижувања нагоре се забележува кај така наречената базна инфлација заради зголемени трошоци во производството на домашни производи. Меѓутоа го немаме, спротивно би рекол на што во прашањето го поставивте, е дека немаме некакви силни придвижувања на пораст на цените на светските базари, на главните земјоделско-прехранбени производи и на нафтата како главен енергенс кој што го користиме во процесот на производството. Анализите покажуваат и фактите потврдуваат дека цената на нафтата горе-долу е во нека стабилна цена и нема некои големи турбуленции и очекувањата на аналитичарите се дека цената дури ќе се намалува, затоа што резервите на нафта во Кина и во Америка како најголеми потрошувачи на нафта се до крај полни, што значи дека нивната побарувачка е стабилизирана или ќе се намалува. Од друга страна, оваа година треба да се очекува намалување на цените на пченката и пченицата, како најважни земјоделско-прехранбени производи, од проста причина што во тие житни подрачја од светот кај што се произведува во голема количина, се произведуваат тие производи, жетвата ќе биде издашна заради дотогаш поволните услови. Со воспротивно до година ќе биде таму повисока овај цената и веќе до година би размислувале. Генерално се извинам, би рекол дека инфлацијата со сегашните остварувања и со користење на сите расположливи инструменти на Народна банка на Република Македонија ќе биде под контрола. За да се подобри стандардот на граѓаните, но и да им се излезе во пресред на оние најзагрозените, владата пред неколку дена презема сет мерки за вработување на 1600 луѓе во јавната администрација. Ова буџетот ќе го чини околу 7 милиони евра, како што рековте. Која е целта на мерката? Прво да кажам дека невработеноста како најзначајен и најтежок проблем во Република Македонија е постојано во фокусот на владата и затоа зборуваме и за бизнис клима, инвестиции, странски компании, домашни компании за да се отворат работни места. И тоа е единствениот долгорочно исправен и вистински начин да се реши големиот проблем на невработеност. Но што во меѓувреме кога имате економска криза која што трае со години и имате категории на граѓани кои што и да има економски раст, тешко ќе најдат работа, бидејќи се долгорочно останати без работа или се во маргинализираните категории, да речем, на населението. Оние кои што заради подолготрајноста на невработеноста немаат работна кондиција и ни еден работодавач веројатно тешко би се одлучил да ги земе. Од тие причини, како социјална мерка, да им се помогне на најсиромашните категории на граѓани, владата се реши за вработување на 1600 лица, кои што спаѓаат во 4 категории. Првата категорија се долгорочно невработени лица над 10 години. Втората се самохрани родители или лица од еднородителски семејства. Третата категорија се лица од многудетни семејства и четвртата категорија се лица од семејства во кои што нема ни еден вработен. Сметавме дека е потребна ваква мерка заради тоа што кризата се пролонгираше, трае долго, граѓаните секако еден добар дел од нив тешко се справуваат со овие околности. Приватниот сектор сепак во вакви околности во најдобар случај ги сочува постоечките работни места, има и отварање на нови работни места овде и онде, меѓутоа тоа не е
со број што е потребен за поосетно да се намали невработеноста, и затоа излеговме со таква мерка која што буџетот може да издржи, бидејќи ќе биде распределена по голем број на институции и на централно и на локално ниво. Од друга страна, сметаме дека со тоа ќе се обезбеди екзистенција не само на 1600 луѓе, туку и на 1600 семејства. Тоа е една значителна бројка и ќе гледаме да бидат опфатени граѓани од сите општини и од посебно од регионите каде што е невработеноста повисока, и на тој начин се надевам ќе обезбедиме екзистенција за сите нив. Професоре, како оценувате ова нова социјално-економска мерка и дали може би треба да се размислува и приватниот сектор малку повеќе да креира нови вработувања? Вака, проблемот на невработеноста би го анализирал кратко во неколку аспекти. Ова мерка има, за која говореше министерот пред малци, има и економски, и политички, и социјален карактер. Објаснети се работите, а пред се социјален карактер, затоа што тие лица за кои говориме, тие категории, премногу е тешко да се очекува дека во нормална процедура би нашле работно место во редовниот приватниот сектор, да го речем. И тука државата како заштитник на социјалната држава настојува на овој начин да реши барем дел од тој проблем. Вториот дел е да се создаде и се создава всушност амбиент, како што веќе говоревме, за инвестирање во тие слободни индустријски зони во кои ќе влезат и странски и домашни инвеститори, да се отворат нови погони, нови работни места. Тоа владата може тука само индиректно да направи амбиент, меѓутоа не може директно да вработува, затоа што тоа се приватни газди кои што ќе одлучат, нели. Меѓутоа владата може со другите мерки кои што веќе се на повеќе начини соопштувани во јавноста преку програмите кои што ги има Агенцијата за вработување на невработени лица, нели. На Македонија со самовработување, со оние дополнителни помошти, парични средства кои се дават за отворање собствен бизнис и така натаму. Значи до тука би можело да зборуваме за активирање на продуктивно ангажирање на тие лица во приватниот сектор. И третиот аспект што сакам да кажеме дека треба конечно да ја објективизираме вистинската стапка на невработеност во Република Македонија. И анализи покажуваат, и мој впечаток е дека ние немаме стапка невработеност 30,6 колку што е официјална, дотолку повеќе што ако направите споредба меѓу податоците кои што ги има за бројот на невработени во Агенцијата за вработување и податоците кои во таа смисла ги соопштува државниот завод за статистика, се појавува нека голема бројка од 45 до 50 илјади лица, што не води до нека стапка на невработеност од 27%, а според анализи кои што се прават во некои високообразовни институции во Македонија, таа стапка објективно изнесува меѓу 20 и 22. Спрема тоа, што побрзо објективизираме стапката, полесно ќе можеме да го решаваме овој навистина гордлив социјално-економски проблем. Како да се мотивира и бизнис заедницата? Ете, во услови на криза се компаниите се трудат да не отпуштаат, но како да се креираат и нови работни места? Видете, приватниот сектор мора во секој сегмент каде работи, во општината, во местото каде што работи, да има и социјална одговорност, односно да покажува социјална одговорност. Дали таа ќе ја манифестира преку финансиска подршка да се отвори градинка, да се направи игралиште за децата, дали ќе ја манифестира преку вработување на хендикепирани лица или на четврти начин, секоја компанија во своето работење треба тоа да го размисли и да го направи. Меѓутоа, факт е дека не може да се реши така крупен проблем само со влијание и учество на државата. Треба секој да се потруди, барем оние добростоечки компании, а имаме такви компании кои што можат да понесат дел од товарот, да се обидат на сличен начин да помогнат, реков, зависно од нивната ориентација. Верувам дека оваа мерка ќе биде прифатена и следена од приватниот сектор, дека ќе имаме интерес од страна на работодавачите, секој во рамките на своите можности, се разбира, по големите компании малку повеќе, по малите малку помалку, но да помогнат да се направат работи што се значени за било за социјалните категории, било за населението кое што живее во регионот каде што одредена фабрика екзистира. Така е во Европа, во Германија, во сите земји. Нема причина во Македонија еден мал дел од профитот да се издвои да биде наменет за општествени цели кои што се од интерес за граѓаните. На почетокот на емисијата рековте дека се очекува раздвижување и позитивни трендови во второто полугодие од годината, но следејќи ги состојбите во Германија, Италија, земји каде што Македонија извезува, може ли да бидеме загрижени? Кризата се уште не е зад нас, нити на светско, нити на европско, нити на македонско ниво. Би рекол, бидејќи ние сме нераскинливо поврзани со економијата на Европската унија, директно со 62-3%, индиректно дури 90%, така да случувањата во Европската унија и посебно во Европската монетарна унија недвосмислено ќе се одрезат и врз нашата економија, посебно во надворешно-трговската размена. Така да ние будно треба да следиме што се случува таму, а таму се уште има закани од рецесиски движења. Веќе чувме од некој прилог, а тоа е факт дека може
можеби германската економија ќе завлезе во фазата на рецесија, што е за нас исклучително битно затоа што таа не само што е мотор на некој начин на економијата на Европската унија, таа со голем процент е мотор и на нашата економија, затоа што најголем увозник на наши производи или извозник за нас најдобар извозен партнер е Германија како економија. Освен тоа во Западна Европа се случува, би рекол, шестиот поред вид на криза кој што е продолжение на сите оние претходни, а тоа е банкарска криза. И веќе таа кулминира не само со тоа што се случува во Кипар и во грчките банки, набрзо веќе ги видиме словенечките банки, голема загриженост има во Европската комисија за шпанските банки, а кој знае можеби италијанските и француските. А тоа значи дека се намалува кредитирањето влијае врз намалена кондиција финансиска на предпријатијата и сето тоа си има своји реперкусии врз остварувањето во реалната економија. Мисијата на Меѓународниот монетарен фонд веќе една недела ја скенира одблиску македонската економија. Ви имавте средба со новата шефица. Кои се првичните оценки на ММФ? Точно е, имавме две средби всушност и мислам дека врз основа на тие средби и врз основа на контактите и средбите што ги имаше мисијата на ММФ со останатите институции, постои согласност дека Македонија макроекономски е стабилна, за разлика од многу други земји. Дел од земјите ги спомна и професорот Неновски. Последниот случај е Словенија, како земја каде што очигледно има поголеми тешкоти, а не е подобра состојбата и во многу други. За среќа наша, Македонија со политиките што ги водиме, со учество на приватниот сектор, со сите оние кои што можеа да помогнат во насока на избегнување на кризата и на најлошиот дел од кризата, би рекол, да не настанат оние системски проблеми како во други земји каде што пропаѓа институции, банки и слично. Македонија е оценета дека макроекономски добро стои. Македонија има солидни потенцијали за економски раст во иднина. Се разбира дека и нивото на долг е едно од прашањата што во рамките на оваа мисија се оценува и тоа се смета дека е на стабилно ниво и на ниво што е безбедно за сега и ние ќе обратиме внимание на тоа. Секако не сакаме да ја доведеме земјата во ниедна ситуација да влезе во групата на земји кои што се поризични. Напротив, политиката на владата е да останеме земја што е ниско до средно задолжена и во таа насока ќе ги водиме сите политики и фискалната од аспект на буџетскиот нивото на буџетски дефицит и сите други политики. Мислам дека не постои простор за загриженост од аспект на оценките на ММФ, напротив, сметам дека споредено со други земји нивната оценка за Македонија е подобра и сметаат дека Македонија во рамките на своите можности, според големината и силата на економијата, го прави она што може. Посебно го апострофираат и делот на исплаќање редовно на обврските од страна на буџетот, оние заостанати обврски, тоа што го направивме и што го ветивме кон бизнис заедницата, и сметаат дека со тоа значително е подобрена и помогната ликвидноста на приватниот сектор, а тоа е еден од основните начини да им се помогне на предпријатијата во вакви кризни времиња. Се на се тоа е сумирано вака она што досега го разговаравме со ММФ. Колку повратот на ДДВ ја врати ликвидноста во стопанството? Во голема мера. Значи таа е една од мерките кои што во голема мера влијаеше врз она остварување на индустриското производство за кое коментиравме, што значи дека ликвидносната финансиската кондиција во голема мера беше подобрена со враќањето на заостанатите обврски, меѓутоа и јас немам податок, меѓутоа министерот веројатно ќе каже дека и редовното плаќање на враќање на новите обврски по разни основи тоа функционира, што значи дека тука веќе стопанствениците го немаат тој проблем, а тоа е значајна финансиска инекција за нивното работење. Сега тие и натаму се жалат дека немаат кредитна поддршка и така, меѓутоа треба да го докажат тоа пред банките дека имаат солидни проекти кои што ќе бидат солидно финансирани и на тој начин да дојдат до нешто навистина го посакуваме стапка на растеж која што би водела надвор од овај тунел на економска криза. Ако може да се надоврзам секако и да потврдам, во изминатиот период, значи од септември кога се објави износот на заостанати обврски и по основ на ДДВ и по основ на фактури, не само што се исплаќа тие износи што беа објавени во јавноста на заостанатите обврски, туку и редовно се исплаќа тековните обврски, односно обврските што доспеваа во периодот од тогаш до ден денешен, така да исчистено е целокупната да речеме обврска од страна на државата и по основ на ДДВ и по основ на фактури за извршени јавни работи или за стоки и услуги што државата ги набавила. Така да сметам дека со тоа успеавме да им помогнеме на компаниите и се разбира, плюс на тоа треба да ги спомнеме и кредитните линии што владата ги обезбеди од Европската инвестициска банка. И тука професорот има право, бидејќи компаниите засега имаат искористено
50%, односно 50 милиони евра од 100 милиони евра што стојат на располагање кај Македонската банка за поддршка на развој, така да апел е до сите македонски компании што побрзо да ги искористат овие средства. Тие се расположливи под каматна стапка од 5,5%, што ние ја субвенционираме за да биде така ниска. Не постои подобра каматна стапка на пазарот и апелирам до сите мали и средни предпријатија посебно да се обратат во МВПР и во деловните банки да ја искористат оваа кредитна линија, бидејќи ние веќе имаме можност за 100 милиони евра. Да, можеме, значи од Европската инвестициска банка и веќе разговараме со нив да повлечеме дополнителни 100 милиони евра. Првите реакции од нивна страна се позитивни, но зависи од тоа компаниите наши кога ќе успеат да ги абсорбираат овие постоечки 100 милиони евра. Значи зависи од динамиката кога ќе се искористат останатата половина од 50 милиони евра, дури тогаш ќе се повлече нова. Да, со тоа што нема да чекаме до крај за да не настане јас временски меѓу периодот на преговори, подпишување на договорот и слично, да има континуитет, да има постојано расположливи средства за банките. Веројатно кога ќе биде некаде 75 милиони евра искористено од постојната кредитна линија, веќе ќе стапиме во дефинитивни преговори со Европската инвестициска банка за да помине на борд кај нив и да потоа бидат на располагање средствата, така да македонските компании може да очекуваат и натака добра кредитна поддршка со субсидирана со ефтина каматна, со ниска каматна стапка и со општо добри услови за отплата на тие кредити. Локалните избори завршија, бизнис заедницата едве чека да продолжат редовните економски процеси. Речиси сите кандидати, сегашни градоначалници и тие што не добија мандат ветува гасификација на општините. Докаде се преговорите и договорите со Јужен тек? Како што кажав, тие се на самиот крај. Во оваа фаза очекуваме потврда од руските министерства за финансии и енергетика дека текстот на договорот е конечно тој што го досега усогласивме. Тоа би требало да се случи во многу краток период на време од сега и после тоа да следи подпишувањето на договорот. Во меѓувреме се разбира општините треба да почнат со работа на проектна документација и на усвојување на планови за гасификација. Оние што се заинтересирани, верувам дека во текот на оваа година исто така ќе почнеме и со процесот на гасификација на национално ниво, односно изградбата на магистралната гасоводна мрежа, за која што сме исто така во фаза на напредни договори со Руската Федерација и со компаниите што се од нивна страна. Ви благодарам за гостувањето во вечерашната емисија. Почитувани, тука завршува Бизнис 365. Останете на Прва, имајте пријатна вечер.